Пи си тутун, пи си каве, азното само ќе си дојде. Е, така. Се избрукавме до максимус. Шруј! Преку Струга ќе идеме у Дебар и од Дебар ќе идеме Мелничани. Малку мачно е, ама втората емисија од Одакле сам јас серијалот, идеме кај најпопуларниот јутјубер во Македонија, од каде потекнуваат неговите корени, односно неговата мајка од таму потекнува, и се гледаме за кратко. Се јави на GP да не пречека. На кого? На GP. О, па, нели најпопуларниот јутјубер во Македонија таму има село. Ај, гаси, гаси, гаси. Вртиш кривината и ете го Мелничани. Добро. Ајде, Томасе. Ајде, бралине, ле, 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 што е ова, штрумфови, еј. Кој со шо сака сега хот-догче, ајде. Ба, има избор, демек, со шо сакаме. Па да, бе, брат, кај да ги ставам овие, да го опрам во него, да му го истурам. Многу реклами имаш на маса. Па ќе си платат, бе, брат, што има врска? Што сакате од сосот? Чекај, сега ќе ти кажам. Сенф. Сенф на крај се става. Сенф и ова може малку. И ова? Да. А љуто сакаш? Нормално. Добро, тоа е многу, брат. Доста е, доста е. Сега идеме, глет маса му се нанесува на лепчето, добро испеченото лепче. Ја. Вака да се изглетува, го глетуваме. А, така, благак. Ти дека си драчевчанец, кромид си обичаш. Така си е. Ама прво вие, на шлак, уште една, една попечена жгла. Ѕвони, а? Стајчиња вака. Не ги ми течат, што сум гладен, брат. Ај, ај. Неколку колутчиња кромидче. Така? Тури си, не се срами. Уште? Уште да ставам? Не се срами. Е, така, доста, доста, доста. Ајде, добро. Доста е. Од љутово сакаш? Да. Добро. Сега уште некое крастајче вака да ти кладам. Како немав овдека тостер да ги ставам на тостерче? Тостерче. А кашкавал не ставаш? Ќе видиш. А, ти сакаш вака да го ставиш? Па како бе? Како на телевизија? Да. Леле. Добро е, добро е. Па добро бе, ти кажи бе, кажи, дај знак. Колку сенф стави, брат? Дај знак бе, брат. Не, јадам сенф ја, иначе. Не, знаеш како, сечи го на пола, ова. Е, па ти ќе си го јадеш, ќе си го сечеш сега и да ти го сечам ли? Не, ама не така, така не можеш да се гризне така, бе, таму. Ај, ај, демек, ај. Демек добро изгледа. Види го. Здраво, добар, добар, добар. Компирче? Компирче? А. Оп. Овде идеш вака, овде идеш помфритче. Ај, ај, ај. А, вака, и овде идеш ова. Доста. Браво. Честито, мило ми. Се праеле вака комали? Је, је, је. Чекај, треба да се собере повеќе. Е, ништо, слава. Штрумфови! Чекај. Штрумфови! Денеска се наоѓаме во Денеска се наоѓаме во родното место од каде што потекнуваат корените на најпопуларниот јутјубер во Балканот, а и пошироко. Односно кај мене! Се најажив целиот. Се наоѓаме у Мелничани. Каде е Мелничани? Дебарско, фактички спаѓа у општина Центар Жупа. Да, наваку се иде у Центар Жупа. Моментално сме пред црков, што би рекле дебарчани. Пред црков. Ова е споменик од Втора светска војна овдека. Во виорот на младоста не жалите ги своите животи, паднати во нов, Паднавте во нов за слободата што ја направи. Да. Да, еве го све тоа. Идеме сега низ село да ги прошетам. Ајде да влеземе. Ова е црквата Света Богородица Пречиста. Овдека се прави све тоа, како се вика, за водици. Овдека се седи. Ја, не ви поседам. Баба ми и дедо ми. Ајде. Дека почиваат баба ми и дедо ми. Не кради, бе! Мелничански сливи се тоа. Чекај, дај ја да пробам. Оф, оф. Вака се ми у село. Овошјето. Ова не е прскано сигурно. Ај, не. А. Има, бе, брат? Еве, Сакаш, до кај сакаш, оваа жичара не те спушта, оваа жичара те телепортира, брат. Се фаќа за нејзе и телепорти прави. Кај сакаш, секунда, брат. Утре? А? Прво ќе одиме две-три кеси сливи одонде. Може. Лево, лево. Селото Мелничани го добило името по тоа што имало многу мелници. Томче многу меле. Да, многу мелам. Ради тоа ја многу мелам, дека фактички мајка ми од тука, имам корени од тука. Имало многу мелници, сега нема ни една. Сега сме на светото место под липа. Ајде, идеме нагоре. Ајде, иде. Ајде, што е? Ајде да видиме што има, бе, брат. Не. Брат, што ќе правиме, да ќе се вратиме, ќе дреме. Ќе пиеме. Ќе пиеме, ама мене онака ми е тоа. Еве ја липата. Ова е, мислам дека, според кажувањата, едно 3500 до 4000 години е стара. Што со прталчиња? Троп на ова место. Па тука ги оставаа дека е свето место. Мислиш дека ради тоа? Као на некој кој му се снеарни нешто, нема добро у паметот, оставаш маица од него тука и он се опорава. Не, не, не. Ја бе, такво за здравје, за нешто има. Сигурно некој чудо. Што има овдека горе? Сај да видиме. Ова е од 1943. 1951. 1951 е направен. Да, браво, бре, фала ти. Ова е турско време, кој што се гледа. Па еве горе има срп. Тоа е руски за СФР, не. СССР. Ај, гасете. Да. Гаси камера. Ова е исто Сојуз на борците од Мелничани, од Долно Мелничани. Абе, све од Мелничани. Цела армија во Македонија од Мелничани биле. Истите од прееска се. Истите. На Долно Мелничани. Стварно од Мелничани се луѓето, бе. Да. Ама истото од Кај вас колку борци имаше, бе, у ова, кај тебе у село, да. Ти не ми дозволи да те однесам, се начука уште 10 саати. Што е со руско ова сега? Абе, кој е руско, бе, брат? Ај, кажете што значи ова. Еве го, срп и вако има. И чекич. И чекич. Епа, епа, епа. Епа, епа, шо? Руси, епа. А, значи од тука потекнуваат Русите. Вау. Ја мислам дека толку е за Мелничани. Утре идеме до најблискиот. Не, најблискиот манастир е ваму, ние ќе идеме до Остави ми го овај. Ќе идеме до Бигорски. Аплауз. Ај види. Ај види. Оди ваму. Да бе, да, јасно. Ај. Ама ова е ѕвездата на страна. Штрумфови, денеска последен ден од патешествието, како што доликува на Западна Македонија, на толку цркви и манастири, мора да се посети најубавиот манастир Западна Македонија, Бигорски. Е. Може до горе да се дојде со кола, ние се одлучивме на пешки. Али зашто? Да испари од нас тоа све што испивме вчера. Ами, се симнуваме после таму. Каков манастир. Каков мир, каква убавина, а? Убавина, стварно. Одма е друго. Се гледаме сега доле у Меанче. Сума сумарум да направиме викендов и првите две епизоди од серијалот Одакле сам ја како пројда. Затоа пишете си доле у коментар дали ви се свиѓа ваков тип на серијал. Море, гале ми е и да ви се свиѓа и да не ви се свиѓа, серијалот ќе иде. Мислам, ми се свиѓа, ама се оштети. Добро, па Тони веќе нема да го зимаме, со Тони поминавме вик. Од утре, Тони, здрав живот, теретана све едно друго. Затоа ја ќе продолжам со снимање на серијалов. Да, ама за месец дена, значи може секој месец два пати да се оштетувам помалку. Ова е серијал, бе, брат, да си изработиме древо. Сега снимивме две села, наредено се уште две села. Е. За 5 години ќе оди. Мислам дека убаво си поминавме, сега ќе ни треба едно две недели рехабилитација и чекај бе, дај ваму бе. Абе, дај ми ваму. Да, од денес не пијам. Вај, вај, вај. И качамачето, чекај да видиме. Фала, фала, фала. Како изгледа ова, брат. Вака се завршуваат успешно снимени две епизоди од серијалот Одакле сам ја. Вај, вај, вај. Качамаче, питиче, Аха, све мезе. Да, мезенце, ајде. Живели. Пишете долу коментар со кого наредна епизода да снимаме од Одакле сам ја серијалот, во кои села да отидеме да ги посетиме. Like, share, subscribe. Писи тутун, писи каве, азното само ќе си дојде. Е, така. Се избрукавме до Максимус.